Почитувани претставници на медиумите, можам да кажам дека се постигна договор на оваа заедничка средба што ја имавме меѓу власта и опозицијата и со присуство на нашите партнери и пријатели од Европската Унија. Морам да искажам задоволство од позитивниот однос на лидерите и на власта и на опозицијата, што конечно овозможи европската агенда да се врати повторно на дневен ред во Македонија. А за сите точки од договорот, на кој начин беше постигнат и за тоа кои се елементите од овој заеднички договор, ќе му дадам збор на господин Ховит, кој ќе ви ги објасни по редоследот како се постигна согласност и за кои прашања се постигна согласност. Уште еднаш благодарност за учеството на членовите од Европската Унија, од Европската комисија, од Европскиот парламент, што навистина вложија многу напор и искажуваме благодарност што еве Македонија и во вакви моменти има пријатели кои мислат на иднината на Македонија.